Драги сограѓани, почитувана јавност, Законот за работни односи ја уредува положбата на работничката за време на бременоста и отсуство од работа поради бременост, при што истиот претпоставува еднаква положба и уживање на еднакви права за сите работнички, без разлика на видот на работниот однос. Дополнително, Законот за спречување и заштита од дискриминација забранува каква било дискриминација врз основа на бременост во процесот на вработување и за време на работниот однос. Но, во пракса се случува нешто различно. Пред околу еден месец, поради непродолжување на договорот за вработување, бремена жена го загуби своето бебе поради стрес, затоа што не ѝ бил продолжен договорот за вработување на неопределено време и остана без работа. Ова не е изолиран случај и укажува на потребата од измени во Законот за работни односи, особено во делот што го регулира статусот на бремените работнички со договор на определено време. Поради тоа, Левица во Собранието доставува законски измени во Законот за работни односи, во член 46 по ставот 4 се додава нов став 5 кој гласи: Работниот однос, заснован со договор за вработување на определено време, се трансформира во работен однос на неопределено време поради бременост, по доставувањето на соодветна потврда од овластен лекар или надлежен орган. Потсетуваме, претходно Левица поднесе измени во Законот за работни односи, кои предвидуваат целосно укинување на договорите за вработување на определено време, кои за жал не наидоа на поддршка од владеачкото мнозинство.